Во Кочани се одржа првата форумска сесија од форумот во заедницата, што се спроведува во рамките на проектот за јакнување на општинските совети на UNDP. Со финансиска подршка на Швајцарската агенција за развој и соработка, општината има можност да инвестира 50.000 швајцарски франци во проект, односно проекти за кои ќе одлучат граѓаните. Конкретно за овој форум е важно да се каже дека ова на некој начин е тематски форум, затоа што темата која ќе се обработува и за која ќе се дискутира и предлагаат решенија е социјалната инклузија, односно социјалната заштита и социјалната инклузија, така да во тие рамки ќе можат учесниците на форумот да зборуваат за проблемите кои ги засегаат жителите, но и да предлагаат решенија. Задоволни се што овој модел на вклучување на граѓаните во процесот на вклучување ќе се применува во средата на 50.000 швајцарски франци. Зошто? Затоа што вклучувајќи ги граѓаните во процесот на вклучувањето, создаваме и јакнеме капацитети на сите вклучени страни. Ја подобруваме соработката и градиме партнерства на локално ниво.